сајфер, плейоф, лесно Стокмен ко Стоктон, тресам ко Тектон, Арнолд, I am back, son. На дневна база, racks on racks, за пакет сон. Добро вече, поштовани гледаоци. Налазимо се у тренинг центру кошаркашког тима Феникса. Во слободни улета ко пас на Вејд до Джеймс и прва петорка не играла, ма е секси. Тика така стил во трапот ја ко Барса. Филип Самарџиев или попознат ко Марса. Добро бе, дечко, добро. Ти си ги дезинфицираш рацете? Поштовање, поштовање. Добра вечер, добра вечер. Со флексот, мунвок, Сексон Джексон, Ерлајт. Секси Марса во слободни фрлања. Како има ли вака некоја ептен луда прича со совлекувална или од тие денови пак? Тие денови секогаш беа откачени, искрено. Не знам, вака прво на ум што ми доаѓа е официјална утакмица игравме во ЛЗТ салата, ја не Сандански, кај што се тресеше, пошто беше работно, нормално. И покрај тоа што се тресевме тогаш, не ни упалија ни светло на официјална лига утакмица. И игравме три четвртини под блицот. Македонскиот спорт. Од коа фит Џо лижеше Џорданки. Доброто го кажал до сега од Секси Марса доаѓа, така да. Повредувам не сакајки, ко да сум виги. Ајде! И влага јако, брато. Алекси, Мики, Марсо. Што те наведе искрено на оваа емисија? Така убаво го кажа ова дека е спој на спортот и музиката, со која порано се бавев, и ми текна спонтано на туширање и се туширам и си викам: чекај бе, ја судам кошарка, тренирав порано баскет. Рапер бев на времето, вака немам срам пред камера и вака сам. Жек. И викам, слободни фрлања. Првата. Што го расположува Никле? Слушај, на морска ѕвезда, краси, кога има ќе ти спомена. Вртеше се, вртеше се, вртеше се, вртеше и Почетокот на твојот крај започна во моментот кога помисли дека си најпотребен. Аха, аха, само со празен џеб можеш да видиш колку си им потребен. Абе, како се вика? Небитно, беше дете себично, немаше проблеми, но правеше проблеми што ради кој. Кај тебе на Инстаграм може да забележиме слика со Коби Брајант. Беше крутон, прост. Шири нос. Можеш ли накратко да ни го доловиш моментот? Добро, тоа беше стварно посебен момент, така да ние бевме одбрани неколку таленти од Галатасарај, нешто имавме шанса да се запознаеме со Коби и тоа е незаборавен момент во мојот живот. Доби. Работеше во трафика, ја оби. Мајка му од Охис носи кеш, сега проси. Чале профитира на пат. Дали би можел да се опишеш со фристајл самиот себе? Идеме вака, идеме вака. Снимам слободни фрлања и сум многу добар. Можда не сум Black Mamba, али сигурно сум Кобра. Ловецот стана плен. За кешот да го умножи, Назарови го уложи. Честитки, добар шут. А? Вежбав, вежбав, а вежбав, се трудев, ама. Еден ден, бенг, бенг, веќе втор ден, не проблем. Со празен џеб можеш да видиш колку си им потребен. Почетокот на твојот крај започна во моментот кога помисли дека си најпотребен. Разликата е евидентна. Кога покарав се тресе целата болеца више мента. Здраво, дечки. Здраво, Гоце. Припреми за емисија, еве. Од Лисиче дојдов на Водно да сметам игралиште. Се смени се, си фати пиче, више не пие, не се коцка, не спие сам дела. Разликата е евидентна, кога врти плоча рап се тресе целата планета, а сега во слободни фрлања ни гостува човекот што има своја скопска линија персонализирана. Тоа што е Примо во USA, тоа е он во Македонија, па и во цела Европа, светски, а сепак наш. The best of the best, DJ Гоце Сап. Извини, вака, ама кој играл на кош после дожд знае. Дојдовме дури на Водно да снимаме, значи не ни доаѓа човекот, туку ние му дојдовме на него. Прво прашање за Гоце. Кажи ми што се работи моментално во Bootlegs Basement Lab? Вака, синоќа го завршивме на Пистолеро микстейпот со Владио и талентиран Алфа. Снимаме нов албум со Страјк. Најпотребен. Аха. Според тебе, кој е број еден MC во Македонија во историјата во рапот? Ако не можеш еден, еве тројца. Види, ќе го кажам Пикисипи прво, затоа што мислам дека он го протера MC-ингот во мејнстрим. Ќе го кажам Страјк, успеа за изминативе години да направи, да е редок бенд македонски, што направи култ на публика. И ќе го кажам брат ми Пистолера, што се чув пред да дојдам тука. Пошто и така, таа ми е тројката. Траката од нас е, научете да слушате. Траката е со страст. Добро е. Прво ќе го утре, па ќе биде борба за нерешен. Само кукате, а пораката од нас е, научете да слушате. 9-5, 9-5. Туп, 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 туп. Да не знаеш да кажеш нешто пред последниот шут. Океј, ова се сними го чисто како доказен материјал. Даде два коша од девет до сега, не знам што ќе правите у монтажа после студио. Све е регулар, знаат гледачите на Слободни фрлања. Слушаш, знаеш ли да мрдаш глава? Знаеш ли да пукаш, па на крај да кажеш фала, фала, мала е земјата и научи да слушаш, а после дигни рака за секогаш. Да, да, траката. Па, па. Од прва. На вежба. Учете да слушате. Траката е со страст, со труд направена. Секоја трака е тешко изградена. Приберете се сите вие, само кукате, а пораката од нас е научете да слушате. Научи да слушаш или само се фолираш, со често мене, брате, само се глупираш, па слушни го стилов и осети ме ти мене, ако сакаш да слушнеш, брате, потребно е време, зашто стилов мој е на високо ниво, кога ќе го слушнеш. Еден, два, три. Два пати прогласуван за најдобар 3 на 3 баскеташ у Македонија и еднаш за најболи брк, Ервин Собо. Те, тоа се лековите. Македонскиот полубог со грчко потекло, дали беше од Херкулес или од Ахил, не можам да се сетам. Стеф Кари у втората лига, Милорад Миновски, Мичо. Пораката од нас е научете да слушате. Траката е со На теренот им влева страв на своите противници, попознат како Тупак Шакур од драчевските улици, Кристијан Ристов, Кичо. Траката е со страст, со труд направена. Секоја трака. Македонскиот џин што го освои Блискиот Исток, а во слободно време се зеза на баскет со обичните луѓе, сега ги брани боите на Вардар, Марко Дујковиќ. Трака е тешко изградена, приберете се сите вие, само кукате, а пораката од нас е научете да слушате. Јо, кажи ми, дали оваа година очекуваш да добиеш наградата за најдобар 3 на 3 баскет? Секако дека да. Искрено? Да. Лудница и повторно мојот ритам е тупаница. Дали риките се коци, а стилот е шлаканица. На која тетоважа паднале највише? Нема шала, гледам само гриле, која од која помала. Најако. Внимание, се што треба е само респект. Имам уште еден. Да има ефект, пет, четири, три, два, еден, еден, два, три, четири, пет, да. Прво прашање за Кичо, кажи ми, у NBA кој ти е омилен слем данк шампион? Џейсон. Него. Слушни, слушни, дали ќе ти шушти, дали сакаш уште или уште не се научи. Внимание, држам градба со темели. Внимание, ајде да се Само ми реци, јал можеш ногом резом? Внимание, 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 држам градба со темели. Внимание. Кажи ми, до сега во сите места каде што си настапувал, каде што си играл во кариерата, каде ти било омилено, каде најдобро си се снашол според тебе? Не знам, некој било различно. Јаце, плачат на ритма, сакаат горе. 5-4, 5-4. Бидејќи и Цого и Марко дадоа по 4 од 5, сега ќе идеме тај брейк, прв е Марко. Се деси, NL Crew арената, вистински МС, од кој вашите жени се без прстучиња, а кога сум во незгода, личат моите кучиња, кога пиеме, пиеме, пиеме. Брате, до банда, ја мочам твојата банда со вештина како Ванда, напаѓам ко банда, на твојот тим и твојот даска, моето име ти е вешано во глава, прва класа. Внимание! Can we do it again? Внимание! Внимание! I wanna do it again. Внимание! Come on, do it again. Ајде! Ајде, веќе финале. Во 10? Влезе во финалето против Иглево. Ново востание! Внимание! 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 Држам градба со темели! Внимание! Ајде да ве видам! Внимание! Честито. Внимание! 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 You know who? Единствена опција! Pay attention. Don't stop. Pay attention. Единствена опција! Don't stop. Најпаметниот Иван во Македонија, со најфенси фризура, Иван Ајнштајн. Чеј, која ми е најфенси фризура? Па го најавиме Никлеман, кој што промени е најфенси во Македонија. Чекај бе да те најавам ја тебе, Никлеман, кој што е рапер, водител, јутубер, судија, тоа е Македонија. Сопруг. Кажи ми, како се поставени дома кај тебе у брак работите? Кој пружа алишта, кој прави ручек најубав, кој зачистува по дома, со кике? У принцип, јас сум чирак. Кажи ми, според тебе, кои се топ 3 all time MC-ња во Македонија, ама според скил? Мартикс од Кочани, Јоцифер и Тракер. Иван, кажи ми, дали имате офлајн време со кике и на кој начин го искористувате? Да, играме на игрица на телефон. Е па, значи офлајн време. Сакаш у кревет да ми влезеш или како? Се разбира, освен тие работи што знаеме дека ги прават возрастните. Нема офлајн време, брат. Ние не живееме во Македонија, на интернет живееме. Не иди овде, доле е гнило. На гулабот на мир му повредија крило. Од братство, единство до војна и мир со братот од исто место до убиство. Ајде, ајде, шо е, бе, срамота ќе те Го реши проблемот највисоко. Вика да фрлам, никад нема да погодам. Пере, фере, народ да ви каже. Кој бе, бе? Колапс на систем, културата папса, криминал цвета. Абе, мене кога ќе ми тргне. Викле, врска немаш. На младина не знае што со себе. Јас се одбирам пред тебе да те деконцентрирам. Средба може да не е последна, затоа седни и пи по една. Од кошмар. Вака, вака, чекај, чекај. Ice in my veins. Дали ќе степам? Мислам дека не. Сеа шо ќе правиш? Сеа шо ќе правиш да не ќе погодиш, бе? Ја, војна, темјан, што од тука изгуби се. Оди некаде далеку од овде, тие што се свесни. Тоа беше све, драги гледачи. Твојот живот, али ти им плаќаш и ги гледаш во живо. Биди позитивно настроен, ама од ова сум расстроен, касно е. И јас барам карта за во неповрат, таму доле, веќе да не спомна. Демек не им е јасно, се селиме. Што не е јасно? Лесно, се што брат. Не се јаде со лајк, секој знае се нешто, а е лајк. Помоќ не помага, само вика дај. And now, for your ТФТ Скопје at 6'7", playing at the power forward position, from Ridge Point High School, the Tap Tap Beef, Amir Smith. Добар ден, брат, кај си? Добар ден, добар ден. Ни дојде дечки Амир Смит од ТФТ Скопје. Ќе те видиме со Никола на слободно. Ајде. Let's shoot. Let's go. You have basketball genes. Your father, Joe, was the number one pick at the 95 NBA draft and had a long, solid career. Do you feel any pressure about repeating his success? I used to, but no. No pressure, but obviously I want to be where he was. With that kind of shooting. Your father played in the MJ era and shared locker rooms with Kobe, LeBron. Have you ever met some of these guys in person? Or if not, what's the most interesting experience from those days, from those games? It's been so long, you know. I definitely have great experiences going to see him and meeting, seeing some of the best players alive to ever play the game. I remember what I saw and I know where I want to be. Клизачот во Ларсон, ме тресат паркин се чува. Amir, tell me, who is your basketball role model? Two of them. My dad, of course, has always been my biggest motivation, but Kobe Bryant, who I wear on the back of my jersey, is a huge inspiration for me because his dedication to the game, his love and passion, it helps me try to approach the game the same way each and every day, and it helps me be the best that I can be each and every day. Седи во одајата, чекате да пљукнам рапот. Who is your all-time favorite NBA slam dunk champ? Probably Aaron Gordon because of his creativity, his supreme athleticism. Кол нема ли радо да се мртви ко Колмен, да има мецени ко Медичи, не ќе остане. That's cheating, man! Лесно, man. Jay still young and fresher. The future is bright. I just have to keep working hard, putting in my time on the court. Или пензионирај се или уопште не ми сери. And now he missed. Here, it's more of a mind game. You know, you have to be smart. You have to know the game. We are playing chess here. Not checkers. Али затоа катат ги стига па се прош. There we go. 7 од 10. Топ. Good job, man. Фала ти, брат. Зашто на Амир Смит му е омилен Ерон Гордон, му направивме челендж да направи едно од неговите забивања. Никад џабе чим римете ми се луксус. А ако те дисам, пи кафе од мене и чувај кусур. Браќава се све бетери бутур. Паметњаковци у реалност са глупкур. Tens, tens, all tens. But now I'm retired. I'm running the show now. Седем љути пргав, сум олоштил од крвав и тетовски прљав. Пето, пет, пет, пет. Next question. Have you ever missed a free throw? Ја, оставен на себе пак, достава до терен наш, шуре 57-ца, допот ми е 60-ка, кропска носам летоска. Your boy have shot like Steph Curry, man. Карап снимаш и ти, боле мирен биди, жити се не ми И ајде бе, што е ова, 8 од 8? Do you think you can make it with one eye closed? Oh. Oh, that's a tricky one. Challenge, предизвик. Што е ова, Майкл Џордан? Чекај да се концентрирам. Џоле, одма из местата дое со барови кој оној за јуда, а каде е Џоле? Кома е сега, научија на нечив курац, боле да снимиш нешто, боле ако 10 for 10. You think you can do it? Yeah, of course. No pressure. I'm the clutchest, man. Идеме, као на тренинг. Тоа е тоа, драги гледачи, 10 од 10. Никлеман е шампионот во слободни фрлања. Peace out. Башка сите во кавана пијат, вриштат сливено. Peace out. Билјантиња цица, соку позадина синемо. Ајде, бе! Јас сум мачката на лимен кров, иде ли викенд, фацата ја имам искривено. Абе, дали е ова реално? Дали е ова реално? Не можам да промашам. Кој Стеф Кари, какви бакрачи? Гледате Free Throw со Никлеман. Сум јадел туку секако на јава. Ретко Гледајте Слободни фрлања со Никлеман.